Почитувани сограѓани, изминува една недела од почетокот на учебната година, која поради пандемијата стартуваше во необични услови и со нови ковид правила. И во вакви тешки времиња докажавме одговорност и дека можеме и знаеме да се справиме со предизвиците. Локалната власт и градоначалничката Наташа Петровска издвои скоро 129.000 евра за подобро и поквалитетно изведување на новиот модел на настава. Со овие пари, училиштата обезбедија 292 компјутери за наставниците, 67 мерачи за температура и брз интернет. Не сакаме ни да помислиме што ќе се случеше доколку во вакви околности училиштата останеа со блокирани сметки. Власта, предводена од СДСМ, не дозволи и нема да дозволи игра со иднината на нашиот подмладок и затоа за две години врати 4,3 милиони евра долг на битолските училишта и инвестираше дополнителни 1,3 милиони евра во реконструктивни зафати. И не застануваме тука. Со нови проекти продолжуваме со вложување во образованието и безбеден образовен процес. Затоа, сите треба да понесеме дел од одговорноста, да ги почитуваме здравствените протоколи и да придонесеме ситуацијата со ковид-19 во училиштата да остане стабилна, а во нашата општина под контрола. Ви благодарам.